Джипери и добре дойдохте во FIFA 15. Одавна не имам видео правено вакво, но овој пат нема да играме Ultimate Team, тога ќе играме Seasons. И не ми кажу, ебе. Не кажу, ебе. Ајде, бебе, старт. И кој што реков, овој пат ќе играме Seasons, а нема да играме Ultimate Team, но како и да е, се надам ќе ви се допадне. Ајде да започнеме. Ке играм со другар, но нема да биде на Skype. Тука само ке игра со мене и затоа ке гледате две стрелки од наш тим. Едниот ке бидам ја, едниот он. Ке играме со... тој е хостот, така да ке играме со Bayern Munich. Opponent found. Значи еве го, тука Рафиња. И... окей. И му иде на Нојер. Оп, оп, оу, оу, оу. И Нојер не може да му даеш гол, но ако го фа... Bayern против Барселона. Па, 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 јас сум сината стрелка. Другарот е црвената. Ајде да видиме што ќе направиме. Нојер од наш тим фаќа топка, тоа сум ја, му додавам на другиот со мене и цак. Што глава ке леле ако влезеше. Не офсайд, не офсайд, не офсайд. Ај, немој фал да даеш. Не. Ајде. Ајде. Ха! Бум! Ливна, изи, изи. Е, па джипери, прва игра тепана, мислев само една да биде, али бидејќи беше одма, вака цак, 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 масакара од страна на дуалот. Нема везе. Значи джипери, првата игра беше тепана, ајде да идеме на втора, ма Бенатија, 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 цак, цак, цак. Оке, ова е интересно, играме, играме Bayern против Германија. Оке, сега сум ја црвена стрелка. Така да, ја дури се збунив. Ој се сопна. Не! Офсайде, добре. Викам, what? И шпрау! Оф, за мал. Ајде, шпрау! За малца. Што? Оп, продолжуваме. О, му се повреди играч. Possibly in the minds of the players, the fact that there are more games to come means that they're not actually faced too much by this, but their target... Now that is bullshit! Ја паузира играта и си даја гол. Nice. Ајде, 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 шанса за гол, шанса за гол, пукни! Ту, мајсторе! Утипли ги! Дуја те гушнам. Ела, ела, ела те гушнам. Не, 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 му се качи во скута, ф***. Ха-ха! Ајде! Не, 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 ајде! А, па ча-та-та! За кого? За ни фал! Окей. Второ полувреме, джипери, 1-1, цак, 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 иде джипи сам во напад и губи топка, како и секат. Мислам секат кога ќе тргне напред сам. Ах, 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 кога? Lovely ball, lovely ball. Let's go, let's go. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Сам Lewandowski. Види бе колку му ја крена. Да, гол бе гол. Види, опа. Тие факјања од Тиаго. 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 Абе, дечко, дечко. Еден гол да дадевте, дечко. Лесак ја пукне пак. А, види. Падна, падна Нојер, падна Нојер, падна, падна. Си легна, си легна, еј. Дечко, улогата ти е да браниш. Ова не е бранење, ова е бегање од топка. Не, легни си, легни си, легни си. Па шо? Шо мора да браниш топка кој не мора? Тие пасови. Јес! Јес! Повратна! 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 Уууу! Тие пасове, ова треба да се види, ова беше good, good goal, good goal. Види, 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 види. Оп, оп, цак, цак, шпрау. Добар гол. Проблемот е што толку ќе ни биде, сега веќе нема гол да даме. А сега?
А сега бе! Е, па една те, па на една изгубенаца. Тоа е, тоа е, тоа е, тоа е, тоа е. Ах, Alt F4. Не се зна дека сме изгубили, мислам, шо? Ди си изгасна играта, ја не знам шо се случи. Како ја, джипери, се надам ви се допадна ова епизода, доколку ви се допадна ставите лайк, доколку не дислайк и нямам нешто повеќе да кажам. Поздрав до вас и се најубава. Чао!